Следува периодот на матури, време од годината во кое родителите подигнуваат кредит за да платат за прослава дека нивното младенче завршило задолжително образование и поради тоа не мора да плаќаат казна. Затоа, ако имате покана за нечија матура, што е секако подобро од покана за нечиј детски роденден, не очајувајте, вчерашни ви открива кои подароци никако нема да израдуваат ниту еден матурант. Стари пижами. Во секое семејство има еден пар пижами кои се вртат од матура во 1978. Само си ги раздавате од матура на матура. Комплет спреј и гел за туширање. Се подарува на поширокото семејство и на пријатели кои не ви значат многу, а сепак сакате да ги испочитувате со тоа што ќе се напиете и ќе јадете на нивна сметка во кафана. Само цвеќе. Колку и да е убаво направено, а колку може да е убаво кога не ви даваат повеќе од 200 денари? Откако ќе и го подарите на матурантката, ќе настапи кратка и непријатна тишина, во која таа исчекува да извадите уште еден подарок. На сите присутни ќе ви е незгодно. Топ Шоп подарок. Се разбира дека сонот на секој кој завршил средно не е за тие 4 години да добие машинче за прочистување на воздухот. Но тоа не е се. Имате и три филтри. О, не! Пак не е сон на никој матурант. А и ќе знаете дека машинчето сте го добиле како подарок со душекот кој сте го порачале.